Кога успесите на тимот се континуирани, тие не можат да се случајности. Тие се резултат на добро уигран тим. Со квалитетни играчи, со добра стратегија и јасни цели. Лесно е да се препознае таков тим. Игра пожртвувана, игра со знаење, но и игра со срце. Таквиот тим не игра за себе и за свој личен успех, туку игра за навивачите, за победа на целата држава. Додека добриот тим прави разлика во резултатот, добриот политичар прави разлика во квалитетот на животот на сите граѓани. Таквите луѓе лесно се препознават. Лесно е да препознаеш квалитет. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш. Заокружи број 5.